Добро вечер, вие гледате Анализа. Добро вечер за моите гости. Исмет Рамадани, советник, например, од Ковачевски за евроинтеграција, евроатлански интеграции. Вредностите. Во емисијава ќе видиме какви се навистина тие вредности, особено на ЕУ. Огнен Вангелов, член на историската комисија и шефот на дипломатијата, но поранешен шеф на дипломатијата, Никола Димитров. Добро вечер на тројцата. Имавте веќе денес вие покана на пратенички прашања, Димитров, да учествувате во Комисија за надворешна политика и вие и поранешни, тоа беше барање на Антонио Милушевски, и тој е поранешен шеф на дипломатијата, да учествувате практично во отворање на архивите, така се разбира, и вие и сите предходни министри за надворешни работи, председатели и премиери. Архивите кои се однесуваат на Бугарија и Македонија. Да видиме што навистина се говорело. Вие се залагате всушност за тоа да се отворат сите карти. На Фейсбук имавте таков пост, такво пишување, односно, обвинувајќи после обвинувањата на сегашниот шеф на дипломатијата Бујар Османи. Взаимните обвинувања, би рекла. И ќе одите, предпоставувам, да, на таа тајна некаква седница. Таа, може би, би било подобро да е отворена. Треба да се процени дали државата ќе трпи штета или не. Како тргнало, мислам дека отворањето ќе направи помала штета, отколку ако продолжиме вака тајно да ги туркаме работите. Мене, реакцијата на Фейсбук ми беше резултат на неколку повици што ги добив за текст на еден новинар, денеска објавен, кој што вели треба очигледно една јавна расправа. Јас во секој момент таква јавна расправа прифаќам. Долго време зборувам во јавноста, не е никаква тајна и мислам дека е убаво да видиме какви биле ставовите, кој какви ставови застапувал, дали некој одал соло вон утврдените државни ставови на координацијата вие, или не так, одел. Вие се знаете. Се знаете на вистина кој бил тврд, тврдиот сте вие, не сте отстапувале од позициите македонски, но знаете кој бил мек. И обвинувавте во она славна пресконференција практично, обвинувавте директно дека останатите биле меки. Заев, Османи. Јас, за жал, прогнозирав каде може да води една таква политика на наградување на ветото, на постојани концесии. Три дена после новата влада, дојде првиот чекор, таа нота до Обединетите нации, што мислам дека јавноста ја подцени, ама еве кај дојдовме денеска. Црвената линија што се вика не става и билатерални прашања во преговарачката рамка со Унијата, е целосно отидена. Ставот дека Уставот може да иницираме уставни измени на крајот на процесот, односно на отворање на процесот, се претвори, ветуваме дека ќе усвоиме уставни измени, иако владата не може тоа ветување да го даде. Ќе говориме за тоа, една по една точка. На почеток, значи една по една, дојдовме до овој дебакал од пред. И за обвинувањата ќе говориме, за Илинденско преображенско востание, и тука Огнен Вангелов треба да објасни што подразбира тоа. Обвинување од страна на Бујар Османи дека сте прифатиле такво востание. Сакате сега да одговорам? Може, ајде. Да. И Огнен Вангелов подошло да би го замолила. Тој ден, грижејки се на топењето на условите што премиерот Ковачевски ги најави од сред Брисел, да, беа пет, меѓутоа се споменуваше и јазикот, еве да речеме четири услови. Ако речеме дека ова со јазикот е заштитено, јазикот е чист во преговарачката рамка, да дојдеме за само неколку дена шефот на дипломатијата да зборува за еден збор што не дели од успех, а во два дена од повик Бугарското собрание да не го усвојува предлогот, после усвојувањето тој го нарече тоа голем напредок. Во такво топење и разводнување на нашите позиции, јас реков, предупредувам на ова, време е гласно да ги повторите македонските позиции, за да ги чујат сите и дома и надвор, особено комесарот Вархеј, кој постојано игнорира што оваа земја вели
сака и така. Ковачевски каже дека не го прочитал твитот. И тој твитот нападна со еден типичен дефокус, вадејќи бугарска верзија на документ. Постои и бугарска и македонска, да расчистиме. Пишува во самата и во бугарската пишува дека едната е на бугарски јазик согласно устава, другата е на македонски јазик. Но на околу и линдејнското востание сега прашувам. Во бугарската верзија е така како што се го викаат бугарите, во македонската верзија е и линденско востание. Тој документ е преговаран и разговаран кога нема вето. Да. Кога Бугарија поддржува, и тоа е напишано во истиот документ. Бугарија ја поддржува европската иднина и така над на македонската страна и така натаму. Се лаже дека сме прифатиле обврска, јас постојано зборувам и кон бугарите, и кон јавноста, политиката не може да им наметне или да им нареди нешто во историчарите. Да. Така што имаше две-три лаги во таа приказна, на кои што јас веднаш одговорив, иако беше ноќина таа електронска комуникација. Ќе одиме во детали, но ме интересира Огнен Вангелов, мора ли на тој начин сушност и така ли ќе изгледаат историските читанки во Заграда, ќе пишува и Линденско востание и во Заграда според бугарска верзија, според бугарската историја, ова е Илинденско преображање. Гоце Делчев во Заграда, ова е бугарски револуционер. Така ли ќе изгледа? Не, не, нема така да изгледа воопшто. А што се однесе од Илинденското востание, тоа не дошло воопшто на како предмет на расправа во комисијата. Вие сте уште до цар Самуил. Па тука некаде, да. Е сега ова дилема што се отвори во јавноста околу именувањето на востанието. Да. Дали е Илинденско преображенско или Илинденско. Значи, овој документ кој се наведува, кој излезе во јавноста, се работи за записник кој е подпишан во 2019 година и, како што рече господинот Димитров, една верзија се подпишува на македонски, другата верзија се подпишува на бугарски. Е сега, јас го немам на увид тој документ, бидејќи нашата комисија има собствени документи. Да. Но можам да кажам како се одвива слична работа во нашата комисија. И како ќе биде резултатот, ќе интересира јавно. Такви записници, добро? Како што има и меѓувладината комисија за работи што ние ги договараме. Е сега, кога, например, во нечија дискусија ќе дојде поим како Илинденско востание или од бугарска страна, како што го нарекуваат Илинденско преображенско востание, тоа се наведува во записникот дека од известно лице тоа е наведено во дискусијата. Да. И тоа се тие записници. И во записници, толку. Не усвојувате. Е, сега, да. Тие, на крај се, тие записници се усогласуваат меѓу двете страни и се подпишуваат од копредседателите. Предпоставам така било и во меѓувладината комисија. Копредседател од едната страна и копредседател од другата страна. Тие документи треба да бидат идентични, меѓутоа кога се јава проблем во именување на одредени настани, како и Илинденско востание или Илинденско преображенско востание, во македонската верзија се огаш стои именувањето онака како што ние го кажуваме. Значи, и така ли ќе во нашите документи, секогаш и Илинденско востание нема и Илинденско преображенско востание. Но во Заграда, ве прашувам како ќе изгледа тоа во учебниците. Вие нема, нема го воопшто таква дискусија за Загради. Мислам, не знам од каде излегла таква. Ве прашувам, да. Не, не, нема. Немате дискусија, но допрва може да дојде и тоа на дневен ред. Па не знам дали би дошло на дневен ред во таква форма. Како би се усогласиле инаку историските читанки? За Илинденското востание немало дискусија, нити имало предлог за дискусија за Илинденското востание. Сега, ако предпоставувам, бидејќи нашата позиција во комисијата е јасна, нели? Ние зборуваме за оние елементи од историјата кои се спорни во двете историографии, односно имаат различни толкувања. Ние, нашиот концепт е концепт на мултиперспективност, да се објасни гледната точка на другата страна, евентуално за одреден настан. И тоа би било фер. И за тоа има строги критериуми како тоа се прави, според препораките на Советот на Европа и УНЕСКО. И би било фер да стои македонска верзија и бугарска. Не за според се. Според овие правила. И не така како што кажавте во Заграда, и Илинденско, и Илинденско преображенско остане. Не се изведува тоа така. Како? Например, еве, за цар Самуил, нели видовте дека излезе една од препораките во јавноста, тоа е за заедничко чествување, не се однесува на учебниците, која е сепак поразлична од таа. Значи, во однос на мултиперспективността би се кажало дека позицијата на историографијата, односно на Бугарија, дека тој настан се вика така. Меѓутоа,
за тоа немало дискусија како воопшто би се обликувало, знаете. Значи, ова се всушност политички договори, колку што може да разбере јавноста, политичка комисија, не историска. На што мислите? На ова што предходно го говоревме. Значи, тоа е записник на меѓувладината комисија. Тоа, тука луѓето ги... И тие таму зборуваат за споредување на договорот од 2017 тука година. Тука се мешаат, има владина, политичка комисија дека... и има историска. Да. И според ова, сега ќе ве вклучам вас, Исмет Рамадан, и според ова историск... работата на историската комисија и не е важна. Заради тоа што вакви договори всушност се вклучуваат меѓу владите, меѓу нивните комисии. Еве сега комисија на МНР од македонска страна е во Софија на разговори со бугарското МНР. Вака, прво треба да ги подсетам граѓаните дека ние припаѓаме во едно друштво кое западно, односно друштво, каде што бевме и сведоци дека во текот на делата имавме три самита. Европскиот совет, G7 и НАТО самит. И сега би ве прекинала, извинете, тоа друштво во кое сакаме, извинете, да влеземе, промовира... Не завршив со... Да ви реплицирам, за да бидеме попрецизни во одговор. Тоа друштво со европски вредности за кои се залага всушност Македонија, но не во ваква Европска унија, која наметнува бугар тоа, спор тоа ми е, со Бугарија. Тоа ми е зборот дека ние стремиме да бидеме членка на Европската унија, на една организација веќе сме членки. G7 е недостижно за нас, разбира. Дали треба и, во ваква Европска унија да бидеме? Во ваква Европска унија ние не стремиме да влегуваме само да минуваме на тие нивни вредности, него и ние да внесуваме таму наши вредности. Е сега, тука, да застанеме. Веројатно како држава, без разлика колку сме мала, невозможно е и историски и актуелно да немаме вредности. Како е можно, Исмет Рамадани, ќе ве прекинам за да бидеме попрецизни, како е можно во оној предлог француски стана и одеднаш стана и бугарски всушност, заради тоа што имаше дополнителни барања од Бугарија, како е можно сега да добиеме таков предлог за кој се залагаат и Бујар Османи и Маричич, а во исто време Ковачевски кажа дека има 4 услови во која е историјата главната, зашто велам историјата, не ја извојувам македонскиот јазик и заради тоа што во историјата е идентитетот. Така ли? Да. Како е можно да дојдеме до тука? Да сите македонски барања да бидат отфрлени? Добро, предлогот од Макрон малку се разликува од таа нивна резолуција, декларација од бугарскиот парламент. За сегашната или предход, сега што? Не, минатата. Предходната, но тие сега изгласа нова. Но во меѓувреме, во нистие разговори, преговори, дали телефонски, преку Скайп и така натаму, работеле веројатно работеле и експерти, луѓе кои се компетентни за да се постигне некаков договор, односно да се предложи. Така, што правила македонската страна? Јас воопшто не се сомневам, односно предпоставувам, господин Димитров тоа знае подобро затоа што бил и министер за надворешни, дека за одредени постапки, одредени работи се консултирани, затоа што цело време знаевме дека се работи помеѓу Министерството наше за надворешни работи, Бугарското Министерство. Так. Тука се извлечени од... Извлечени се македонските барања. Да, тоа да, е проблемот. Извлечени се Рамадани. Работи кои после се предложени. Меѓутоа, тоа што е предложено, сите се согласуваме дека е фаворизирана Бугарија. И одиме со друга предпоставка. Јас воопшто не сум изненаден дека се фаворизира Бугарија
во однос на на овој предлог од Франција, дури Европската унија, затоа што таа е членка нивна и понекогаш тогаш во тие моменти, во тие се заборават некои вредности за кои ние се залагаме, стремиме, меѓутоа никако добра, да ни бидат јасни во Европската унија. Да заклучиме. Ваков предлог, велите, со оглед на тоа што е полн со бугарски барања, ниту едно македонско, не треба да се прифати. Не францускиот. Имаме нов предлог сега кој беше изгласан од Бугарија, бугарскиот парламент. Во однос на јазикот, направено е нешто, меѓутоа самиот факт со дека им е дадено за право на Бугарија да тие имат нивен однос кон македонскиот јазик во Европската унија, тоа веќе е неприфатливо затоа што не се... Добро, да скратиме, да, дека... Да, затоа и да заклучиме... премиерот кажа дека нема, не е чиста работата во однос на македонскиот јазик. Да. Без што разлика што ние знаеме дека еден ден ќе биде македонскиот јазик, јазик на Европската унија. Но нема никакви гаранции што би се провлекло во Никола Димитров. Сакате да реплицирате? По прашањето рековте... ги нема македонските позиции на предлогот, уште полошо е ги нема ни европските позиции. Три години сите земји членки, или 25, еве да речеме, освен Бугарија, сите представници на бриселските институции, освен комесарот Вархеи, велеа не сме да влезат билатерални прашања во пристапниот процес од овој тип. Ова не е реален спор. Ова е малку метафизички, малку минатиот век спор. Контра се што е нормално и пристојно, меѓународното право, Лисабонскиот договор, членот 3 од Лисабонскиот договор на ЕУ вели, земјите членки ќе ја негуваат културната и јазичната различност на сите народи на континентот. Што сме ние? Не сме народ. Македонскиот народ. Значи, они велат, во моментот кога ќе се билатерализира рамката, ќе се отвори Пандорина кутија. И кој знае што ќе биде кој ќе дојде на ред Босна и Херцеговина, кој знае што ќе биде, отиде у бестрага проширување. Да. Ние имаме една ситуација кога добронамерници што ја сакаат нашата земја, што го знаат процесот и се интересираат за Балканот. Ерван Фуере, Гералд Кнаус, Флориан Бибер, Едвард Джозеф, они викаат, ве молиме немојте со овој предлог, крај на проширувањето. Нас ни се нуди врата на која што пишува ЕУ, ама кога ќе отвориме, кога ќе зирнеме малце, гледаме дека има ѕид или слепа улица. Овој предлог не води кон членство во ЕУ. Овој предлог не паркира во една слепа улица, каде што вечно ќе разговараме со Бугарија. Ама нема ни да се отворат преговорите со овој предлог. Не нуди ни отварање. Да. И затоа треба да ја подсетиме Европа. Вчера на еден панел во Белград зборував за тоа, дека ако Европа е заедница на вредности, ќе ги почитува и тогаш кога не е баш опортуно. Да. А нема да се обиде за сега ни треба успех, геополитичкиот момент, Украина, Молдавија, Балканот, толку се фрустрирани, не можеме ништо да мрднеме, ај овде да видиме што можеме. Што имаме овде? Тврда ситуација, крајно комплексна во Софија политичка и за жал, сигнали на очај дека не треба овој успех по секоја цена. И Франција се тоа е резултатот, и Франција вика, па добро, да, ова за да биде, мора да престанеме. Знаете што, кога одите на пазар, или купувате кола, или разговарате со партнерот, кога сакате да најдете разбирачка, или некаков договор, ако не сте спремни да станете, ако не сте спремни да не успеете, тој договор не може да биде пристоен. Ајде да зборуваме, биде ужасен да за вас, зборуваме ако прецизно, пристапувате со очај. Да зборуваме прецизно, би го... Сака, Ремадани? Сакам да, да се надоврзам. Ајде. Не би сакал да го слушнам ова, текст министер за надворешни работи, дека не може понатаму. Затоа што... Може. Ние покажавме дека може.
Да, да, ама предлог, сега затоа што и тогаш беа они членкани и вашиот кандидат. Добро дека ако поаѓаш сега од суети, од други работи кои се може би лични, тоа е друга работа. Тоа ви е прилично безобразна сугестија, да ви кажам сега. Не, значи, сега, разговараме за една кауза, многу крупна. За една кауза, затоа што твојот збор тежи. И ние ги осоколуваме, односно ги зајакнуваме тие сили во нашата држава кои воопшто не прифаќат никаков договор. Дури и кога се одбива договорот, и тоа одсечно, одлучно го одби премиерот во сред Брисел, тука пак имаме ние гласови кои гласини гласови зборуваат дека тоа е предавничко. Значи, со нашиот пристап кон проблемот, не треба да им дадеме простори и терен на тие кои воопшто не сакат никаква интеграција. Јас во тебе не се сомневам дека не си за интеграција, работеше и на грчкиот тетар. 26 години имам работено на... Ама, добро да се познаваме долги години, предлог... немој така тоа лично да го... Не, да го, дека да го... спомнавте таа теза... Добро, тоа упорно... јавно го кажуваш ти. Суетите се... Другите тоа ми го кажува, другите, веќе имате јавно мислење во јавноста кои се односите меѓу твоите, тебе и Бујар Османи. И сега мислам дека не е добро затоа што создаваме можност, простор, тие сили кои се деструктивни да се налепат на ова што вие го кажувате, дали вие, дали Бујар Османи, меѓутоа... Бујар Османи е министр за надворешни работи. Кој е ефектот? Тоа е. Кој е ефектот? Главниот во владата одговорен за надворешни работи. Што сакаме да постигнеме секогаш нашиот јавен збор... Ако водата не ја води кон наша воденица, независно какви ми се личните односи, се разбира дека ќе кажам... Ова е грешка. Добро, бе, имаше периоди, за тебе се кажуваше дека не ја водиш работата на наша воденица. Барем си поминал низ тие удари од таквите кои воопшто не сакат никаков договор. Ова не беше компромис, ова беше практична капитулација. Па нема компромис, каде е компромис? Како? Може ли да прекинам? Може ли да... Еве, добро, поентиравте... Дека е не. Поентиравте... Кажано е не. Кажано е не од страна на Ковачевски и предпоставувам дека ќе се држи. Знаете ли колку малку знаење треба да пратите делегација на усвоен предлог зајакнат во Бугарското собрание со 4 нови работи и да се надевате дека во овие последниве минути од Француското председателство они ќе се поместат малку? Па се разбира дека нема да се поместат. Ајде сега да одиме со... Политичката ситуација. Да. Они си го освоиле терена. Се разбира дека нема да... Значи, како да ние ќе се подобриме, ако не кажуваме, ова е грешка, кога правиме грешки? Еве, како држава и како општество. Може ли да... Добро, поентиравте и одговоривте. Димитров. Се извинувам, Исмет Рамадани. Сакам да го прашам, заради тоа што излезе протокол и сакам Огнан Вангелов да го прашам. Да се направат промени според овој протокол за цар Самуил, текстот да се објави дека е тоа бугарски цар, за тоа што е усогласено во историската комисија и во учебниците по историја за седмо одделение да има промени, измени. Тоа ли е усогласено во историската комисија? Не, тоа воопшто нема врска со историската комисија. Вие зборувате за протоколи, односно да. мора да ја разјасниме. Да. Ние во нашата комисија нив ги викаме записници. Од бугарска страна се нарекуваат протоколи. Е сега меѓувладината комисија решила да ги вика протоколи. Тоа се истите тие записници за спроведување на договорот кај нив за пријателство и прават записник за тоа што е договорено. Не, протоколот ќе оди со преговарачката рамка, тоа е проблемот. Овој протокол кој се споменува, да, во кој јас немам увид, ниту некој од комисијата има увид, бидејќи тоа е записник на меѓувладината комисија. Тоа не е во наш домен, не можеме ние да имаме увид во тие работи, особено што е неподпишан. Тоа се изводи од тој наводен записник, протокол, дека... не знам, ќе има на спомениците и на тврдини и на, не знам, музеи и така натаму, ќе има некакви формулации кои наводно комисијата ги согласила. Такво нешто апсолутно немало во комисијата ниту дискусија, ниту замисла дека
текстовите што се усогласуваат во комисијата ќе треба потоа да се лиферуваат по некакви споменици и тврдини. Значи не сте се договориле? Апсолутно, немало дискусија, нити било отворена таква дискусија, нити замисла дека такво нешто. Видете, нашиот мандат нема, нашата комисија нема мандат да утврдува надписи на споменици, музеи и тврдини и така натаму, како треба да... Но ќе може да се договорите дека е бугарски цар? Ќе може? Не, или сте се договориле веќе? Не, затоа што не дискутираме ние за тоа каков бил царот, туку како историографијата гледа на тоа царство и тука се воделе дискусии. Нашата историографија, нивната историографија и светската историографија. Има заклучок? За цар Самуил, веќе тоа што изгледа во јавноста, што било договорено во 2019 година за заедничко чествување, има еден таков и има еден условен за учебниците кој ќе биде конечен кога ќе се согласат сите останати. Значи имате само... Тоа нема никаде формулација цар Самуил бил бугарски цар. Такво нешто не само заедничко чествување договоривте за цар Самуил? Било договорено во 2019, а за учебниците да. Има условно условен договор, доколку се завршат сите останати забелешки, би бил конечен, меѓутоа никогаш немало утврдување за тоа дали бил бугарски или некаков друг цар. Да го разјасниме, значи, тоа. Такво нешто нема, да. Нема во заклучоците на нашата комисија. Да. А ова вие што го прашувате се наводи од записник да. На меѓувладината комисија, кој еве, читаме во вестници дека не е подпишан, таму се излезе од БГНС некакви извадоци од тој записник дека и според тоа се водиме. Видете, тоа се наводи од Бугарија. Тие може да кажат што мислат и што сакат, дали тоа така ќе македонската страна е таа што треба да подпише или да не подпише. Тоа се записници на владите. Ние тука немаме никаков увид и дали воопшто разговараме за такви работи, ние не знаеме. Јас лично не знам. Тоа е проблем што сите информации во нашава јавна дебата, или полуинформации, или манипулации, или спинови. Меѓу другото и нападот што го спомнавме од шефот на дипломатијата, пред неколку дена беше од БГНС, кон мене, истиот напад. Некако многу информации од таму, а никакви информации од дома. Бевте обвинет од Бујар Османи дека сте краделе македонски архиви од Македонското Министерство за надворешни работи. Вие му одговоривте дека во ваше време педантно сте ги чувале. Да, и дека прима предавањето беше во целост, целата фајла за тој проблем, мојот кабинет ја предава на неговиот кабинет. Е сега, како Бујар тезите на БГНС, бугарската верзија, некако како ги губи македонските позиции, така ги губи македонските хартии. Ајде да ве прашам уште нешто во тие обвинувања. Бевте обвинет, се мислеше на вас, иако со име и презиме не бевте прецизно кажан, дека тоа сте вие, но се говореше за хибридни напади, дека се создава хистерија. Кривично дека ќе се одговара, се мислеше и тоа се закани за затвор. Имаше луѓе од овде што се јавуваа кај министри политички партии со лажни информации да ја нарушат државната стратегија. Потоа дека се работи за нечија кариера. Сето тоа упатуваше за обновување, упатуваше на вас. Вие сте се јавувале... Видете, јас многу отворено кажав, уште во јануари, дека, ако има добро решение, јас ќе го поддржам во целост, ако има лошо решение, јас ќе бидам противник. Јас не сум во владата заради мојот став. Тој став не ми е сменен. Дали имав и внатре, кој имам и натре. Се препознавте дека ви се закануваат, како еден разочаран политичар, што би рекол Османи, ви се закануваат со затвор. Кривично ќе знаете, знаете ли што е тоа? Знаете ли кои беа успесите на владата, кај што учествував и ја во голем дел во последните 5 години? Две неспорни области. Можеме да разговараме за другите. Надворешната политика, затворање на македонското прашање, како македонци со Грција, зачленување во НАТО, драстична промена на имиџот во светот, изголемување на почита и бројот на пријатели и слободата. На што ве подсетја ова? Хибридни закани, кривични пријави кон граѓани, кој што со своето убедување решиле да спречат национална катастрофа колку можат.
со јавен говор, со убедување, кон активисти, кон политичари. Значи, 1000 пати да се случи, 1000 пати, ќе се вложам целосно, за да ја спречам таа национална катастрофа што они си ја викаат државна стратегија. Тоа значи дека сте се јавувале, дека потврдувате дека сте се јавувале на министри, на... Секаде сум се јавувал. Да. И дома, и надвор. Јас и на моите пријатели надвор им кажа. Тоа не е забрането. Знаете, мене не ми треба слобода која се согласувам. Мене ми треба слобода која не се согласувам. Во срцето на демократијата е несогласувањето. И ова со исмет што имавме една кратка дебата. Јас која се борев против режимот на Груевски, имав една девиза, ги повикував нивните поддржувачи, не ги гледајте буквите на партијата, гледајте што прават. Добро. Тој мој период важи за било која партија. Ајде околу... Ако само моите поранешни соработници, заради тоа морам да ги следам, ја гледам што прават. Да го, да. И јас одлучувам дали е тоа добро или не, и дали ќе се борам против тоа или не. Ако во оваа држава, нашава демократија, нема простор за свесен граѓанин да прави се што може, да се бори за својот став, каде отидовме ние, каде отиде на дворештата политика, е партал на подот меѓу мене и вас, а со слободава што ќе правиме ако се закануваат со... Само таа закана заслужува оставка. Оставка на Бујар Османи. И од двајцата, и на Маричич. Ајде да го прашам Исмет Рамадани дали се согласува. Тоа е крајно безобразно. Мене ми е... И понатаму не се согласувам само со еден факт дека себе си да се истакнете дека јас, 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 а другите... Свести граѓани, не спорувам само граѓани. Затоа што против режимот на Груевски... Тука сум бил и јас, така ако е, одиме. Така е. И добро тоа го памтиш, дека сме се бореле и заедно, би кажал, затоа што имаше режим. Сега, во една ваква ситуација, кога беше дел од владата и успешен министр за надворешни, успешен затоа што стигнавте со премиерот Заев да затворите еден проблем кој долги години со Грција, прилично добро, мислам, во може ли да скратиме, зашто треба реклами да одиме? И сега во овие моменти, мислам дека поентата ми е да бидеш и понатаму во прилог на најдоброто решение, најдобрата опција, најдобриот пристап кон решавање на овој проблем, затоа што е претежок со бугарските тежок, власти. Многу е тежок, затоа што и јас сум имал некои контакти со нив. Да. Мислам дека подобро е да бидеш во испомош, иако за некои разлики во ставовите и тоа е испомош. Мислам дека... А за возврат се добиваат закани за затвор. Не, може би ли не, да одиме да одиме не, со реклами? Не, и ќе ја продолжиме дискусијата, сакам Огнан Вангелов да го прашам околу некои историски теми. Останете со нас. Продолжуваме со анализа. Огнан Вангелов, член на историската комисија. Добро е да се објасни зошто е важно во оваа преговарачка рамка за почеток на преговорите, нели, со ЕУ и воопшто да не се вклучува спорот со Бугарија кој подразбира историја, историските прашања. Кога велиме историски прашања, тоа значи идентитетот, еднакво. Нацијата, јазикот, културата, се подразбира историја. Не можете иземено да ги гледате тие работи. Значи, постојано се зборува дека билатерални прашања од ваков тип, нели нашата позиција, генерално, дека не треба да се внесуваат во преговорите со Европска Унија. Кои се билатералните прашања? Тие се бугарските барања кои беа експлицитно, детално наведени во таа нивна рамковна позиција, да, која се уште стои на сајтот на Собранието на Бугарија, што подразбира таа под проблемот на македонскиот идентитет. Да. Тоа е спорот, тука лежи целиот проблем. Е сега, тоа се регулира во договорот за пријателство подпишан во 2017 година. Според член 8, државите создаваат комисија која треба да ги разгледува тие проблематични конфликтни точки меѓу двете држави, да,
во однос на тоа како се гледа на некои историски настани и така натаму од заедничката историја и да ги решава тие во еден собствен процес надвор од сите други односи на државата. Така е замислено тоа во договорот за пријателство. Сега, кога сето тоа ќе го преместите во преговарачка рамка со Европската унија, тоа значи дека ова што е наведено во член 8 станува процес во Европската унија и критериум на за членство во Европската унија. Притисокот за решавање на тие така наречени историски проблеми тогаш ќе доаѓа од Европската унија врз нашата комисија. Значи не е веќе проблемот билатерален и не е проблемот на нашата комисија, туку станува проблем на државата, станува проблем на Европската унија. А може да замислите тогаш каков ќе биде притисокот врз комисијата да испорачува резултати, особено што врз македонскиот дел од историската комисија. Да. Особено што барањата се од бугарска страна. Да. Значи тука автоматски се оведува една неравноправност на деловите на комисијата. Бугарите ќе барат, ние ќе треба да испорачуваме. Се разбира дека тоа ние не сме разбрале нашата улога така. Во сегашната констелација, како што е наведено според договорот, ние сме рамноправни страни и ние не можеме да да испорачуваме под некакви уцени за тоа дали ќе има вето или дали ако некоја забелешка на бугарската страна не се прифати, утре тоа ќе значи ново вето. Секојдневно вето. Секојдневно вето ќе добиваме. Значи, во сегашната констелација на односите, како тоа е регулирано според договорот за пријателство од 2017 година, тоа е наша работа и ние ќе испорачуваме резултати онаму каде што мислиме дека можеме да стигнеме до резултат. Меѓутоа, ако тоа се претвори во еден начин на политички притисок од целата Европска унија врз нашата комисија, бидејќи бугарските барања се однесуваат на прашање што се надлежност на нашата комисија. Нема ништо друго во таа рамковна позиција која се уште е во сила практично во Бугарија. Тоа е целиот проблем, како нашата комисија никако не смее да влезе во тие рамки на преговори меѓу Европската унија и Северна Македонија. Добро, сакате да се вклучите. Имам едно прашање само. 4 услови даде Ковачевски, додека Османи кажа дека станува збор само за 2 збора кои се проблематични. Протокол и отворање на преговори, тој инсистира да пишува отворање на преговори на Македонија. А на следниот ден остана на еден збор? Да. Протокол. Протокол. Отворањето на преговори веќе не е важно. Како стигнавме до условите на Ковачевски, затоа и Рамадани би го замолила, уште еднаш, целосно признавање на македонскиот јазик, историските прашања да не бидат дел од преговарачката рамка, преговорите да почнат пред внесување на Бугарија, Хрватска и Црногорците, бугарите, хрватите и црногорците во Уставот. И дојдовме на крај само до протоколот. Премиерот Ковачевски имаше два јавни настапи прецизни. Да. Едниот беше пост на Фейсбук, напишан со овие 5 точки. Да. Тоа беше се повторено во неговиот настап во Брисел. Да. После тоа, посебно еден министер некако како да ги разводни овие услови и тоа јавно. Бујар Османи. Бујар Османи. На еден, мислам дека Фейсбук беше, ги напиша два збора недела, да. Отворање и протокол, да. Па после на ТВ-21 остана само протокол. Ако на Фейсбук рече, Софија, немојте сега предлогов да го освојувате, следниот ден рече, добро е што го освоите, ова е добар напредок. И сега, и јас на тоа, бидејќи сум загрижен, и бидејќи се извинувам, се однесува и на мене и на сите од нас ова прашање, ги повикав гласно да ги повторат позициите што ги кажа премиерот Ковачевски. Различни. Он на тоа ја рециклираше ова нападов со БГНС и така натаму, така натаму. Кај, како се стопија за два-три дена? Паниката се зголеми дека е крај на председателството. Што се случи? Да. Ама тоа прашање за него се разбира. Два дена не делат всушност од таа паника за која говори Димитров. И сега вие сте советник на Ковачевски, обстојувајте на барањето, односно на она неисториско, така се коментираше особено по социјалните мрежи, обстојувате на овие барања кои ги објави јавно. Да, премиерот Ковачевски, а не Бујар Османи, кој полека-полека се топат овие барања на Ковачевски.
Нормално дека останувам на тие ставови што ми кажа премиерот, затоа што и пред тоа ние разговаравме и разговараме секој. Може ли да го предомислат? Се што е надвор од тоа што мислиме дека е вредност, европска вредност, не прифаќаме. Може ли да го предомислат Ковачевски и Исмет Рамадани? Да биде предомислен Ковачевски во меѓувреме? Ние сме га се суставо дека ако овие два протокола кои се однесуваат за во билатерала остануваат, не во рамката преговарачка, ако тука има измени овие два дена, дали што притисок на Макрон, Се едно кој би... Да. Без разлика од каде, такви притисоци доаѓат, односно интервенции. Ако во овие два протокола, како што кажа и Огнен, значи, овие историските работи да остануваат во билатерала, и што беше друго за... Не. Отварањето. Отварањето, да. Првата меѓувладина да не биде играчка, тука да биде отварање. Така што, мислам дека истото го повтори, мислам дека и денеска премиерот на... Вчера. Не, пратенички прашање. А, денес вчера истото. Истото, значи, останува на тоа. Меѓутоа, тоа не значи дека до последниот ден да не се преговара. Се разбира. Да се преговара тоа што... Се разбира. Ако се успе овие две работи да одат во билатерална... форма, да. Форма разговори, тогаш, може би, и тогаш, кажа премиерот многу јасно. Предлогот оди, прво се дискутира во владата, оди во комисијата за надворешна и потоа на во собрание, онака како што изгледаше само обратно, нели, во Бугарија. Ова е нормално. Треба ли да се да се прекинат преговорите, Огнен Вангелов? Кој е вашиот став? Кои преговори? Бугарско-македонските, овие политичките, политичките за кои преговори, говориме. Политичките преговори, треба да решават политичките инстанции, мислам, не можам јас да коментирам сега, посебно што сум член во таа мешовита комисија. Имате ли притисоци, политички притисоци? Политички притисоци, директни притисоци од лица во владата нема. Индиректни? Мислам, сме окажале тоа. Видете, индиректните притисоци се насекаде. Значи, во јавноста, во изјавите на политичари од двете страни, така натаму и од власт и од опозицијата, постојано има повици кон комисијата ова да направи, она да направи во Бугарија исто така, тие притисоци ги има и ги имало. Да. А директни притисоци нема. Јас колку што знам нема кон мене или кон други членови на комисијата, јас не сум слушнал. Она што не сте слушнале дека некого, врз некого бил вршен притисок да се усвои едно или друго, но притисоците се фактичкиот притисок ќе биде врз македонскиот тим од мешовитата комисија ако тоа стане услов во преговарачката рамка во Европската унија, бидејќи нам ни се познати, јасни се барања. Тоа е политички притисок, најава за политички притисок. Политичките барања на Бугарија се за историски теми, исклучиво за историски и идентитетски теми. За кои говори историската комисија, дебатира и тука се прашања кои стигнуваат на дискусија во нашата комисија, меѓутоа тоа се политичките барања на Бугарија. Нема други политички барања освен подоцна формулираното барање за внесување на бугарска заедница во уставот, која пак го нема во ранковната позиција иницијално донесена во 2020 година, ми се чини беше, така октомври 2020 година. Да. Или 19-та. 19-та, да. Декларацијата и рамковната позиција се еден по друг ден. Донесни како што одат работите во комисијата, дали ќе имаме потреба за посредник? Посредник? Посредник во која смисла и од каде? Трета страна. Трета страна, пошто гледаме дека тешко ви оди, нели? Тоа не е никаква...
новост и тајна. Имаш дека посредник, од... политичар, да. Посредник... Имаш идејно бе отфрлени. Околу од почеток, од нашата страна, нашата страна, нашата страна. Да, беше отфрлено од Бугарија. Неколку пати понуди да присуствува, да присуствуваат експерти од светски присутни. Сега па сака да го пренесуваат проблемот во... Бидејќи барат, барат политичко влијание за решавање историски прашања. И тоа би било единственото политичко влијание, официализирано во историската комисија. Така. Добро, мислам... Да. Бугарите ако, ако влезат тие прашања во преговорите... Да, според протоколот, вие сте кои притиснати... Се над, кои се надлежност на нашата комисија, ако на некој начин рокови. Влезат, дури, дури под некакви немногу јасни формулации кои ќе може да се толкуваат на еден или друг начин, тоа ќе значи дека нашата работа на некој начин влегува во пристапот на, на Македонија во Европската Унија. Значи, да. Тоа, тоа според мене ја менува суштината на нашата работа и тука ние треба да ги имаме предвид сите, сите овие формулации. Замки. Да. Идејата е да го европеизираме Балканот. Да. За жал, заради официјалната политика на Софија и овој пријат сега со предлогот, се балканизира Европската Унија. Добро, ајде да бидеме прецизни. Сосема обратна работа. Да, да бидеме прецизни. Ајде. Бугарите во Уставот, 3504 луѓе така се декларирале како бугари во според пописот. Но што значи ова? Според протоколот и според останати некои документи, овие луѓе ќе можат да ги слават празниците, своите празници, онака како што тие ги чувствуваат. Ако тие се идентификуваат како бугари, ако го идентификуваат Гоце Делчев како бугарски револуционер, и Линдејското востание како нивно, ќе имате паралелни два, дали сум во право, паралелни два гледишта на историјата. Ако македонскиот јазик се слави, како ден на македонскиот јазик, тие ќе имаат право да го слават како бугарски јазик, заради тоа што тоа е диалект. Не, бугарски велат тие. Така ќе се договорат во историската комисија, така ќе ги слават. Не можат... За мене тоа... Тоа е друго прашувам. Не, тоа е друго прашување. Јас мислам дека ние премногу ја спуштивме цената на уставните измени. Со јавни изјави, последниве 2-3 месеци, дека тоа не е страшно, ние сме мултиетничка демократија, со тоа се се гордееме, имаме македонски народ, имаме делови од албански народ, руски народ и така натаму. И, ама тоа не се прави во преговори. И председателот Пендаровски, само да ви кажам, дека кажа дека не е проблем само преамбулата, туку и во нормативниот дел бугарската страна инсистира во уставот. Тоа беше настап на бугарскиот представник на Корепер, таа недела. Да. И сега ние, ајде да го врземе за крај на процесот. Или па да го усвоиме амандманот сеа, ама да влезе во сила на крај на процесот. За Бугарија да има интерес, ние да го за... Оти ние не можеме да се врземе само за почеток на преговорите. Ние треба да сакаме да има процес, да ги завршиме преговорите и да се зачлениме во Европската Унија. Второ, голем проблем тука е агресијата врз македонскиот идентитет. Како... Кон една иста држава која што цела Европа не ја срам да рече, ама ова се, немојте случајно да мислите дека значи признавање на македонскиот јазик од страна на Бугарија. Како ние се на таа држава за 3504 македонски граѓани кои што изјаснили како етнички бугари, ќе го менуваме уставот. Во најмала рака таа држава треба да престане со агресијата. Кон мнозинството во истата држава. Кон етничките македонци. Тоа веќе има логика и тоа веќе одиме кон фер решение. Ние немаме никаков проблем, меѓутоа однесувајте се европски. Непријателски чин е на комшија да му кажете, ама твојот јазик и да биде напишано во отворената изјава, отварачката изјава на ЕУ, дека што и да биде, Бугарија никако, таа работа не оди. И се, може ли графички да прикажам кај бевме и кај сме сега? Добро. Ова е македонскиот јазик во рамката. Да. Бугарија вика, она не го признава. Ама за ЕУ е македонски во рамката. Ова е рамката да не, ја, да не ставаме билатерални внатре работи. Тоа не беше само моја позиција. Ковачевски има изјава во март
Маричич има во февруари. Сите се залагаа. Немојте да. Билатерални да. Во рамката. Да. Имаме ова со уставот, позицијата беше на крајот на процесот, владата ќе иницира. Така? Да. Ова остана. Меѓутоа, рамката е преплавена со билатерал. Таа беше црвена линија. Ова со уставот, што ние добивме за возврат со таа согласност? Што е така лесно ќе ја направиме? При тоа не ни разговараме, и јас немам увид во текстот на последниот билатерален протокол, што се случува, дали ќе мора да излегуваме од Совата во Страсбург, во Советот на Европа, која ќе се разговара за неисполнување на просудите на ОМО Илинден против Бугарија како држава од нивни граѓани. Затоа што не седи малцински права, право на здружување се тие пресуди. Бугарија долго време бараше, и јас бев строго против, бидејќи ние имаме и право и обврска како земја членка на Советот на Европа, да сме активни, бидејќи сите држави што се членки се согласиле дека определени права ќе им обезбедат на своите граѓани. Ние ќе можеме таму да разговараме и да бидеме присутни кога ќе се разговара или нема да бидеме внатре. Има тука многу детали. Да. Ама на крупно од ова се останато е ова. Да. А целта која што треба да се стремиме, борба против корупција, слободни медиуми, зелена агенда, нели, да станеме европски, ќе биде полна со нивната работа, а Бугарија ќе не држи на краток кајш, дури едно од дополнувањата во... А не е ни свилен гајтан. Е прилично метален е кајшот, со боцки. Да, да. И они велат, ама комисијата кој ќе известува оваа теза дека некој трет ќе гледа, да. Нема... кој ќе известува, нема да го даде извештај од право таму на масата кај што седат и комшиите, меѓувладина конференција. Прво на земјите членки, за ние да знаеме дали комисијава добро известува или не, па после ќе оди на масата кај што седат и македонците, што не смееме да ги изговориме дека се македонци. Значи, се извинувам, ова е толку скандалозно, толку лошо е за самата Европска Унија, и во ова брзање нешто да се... Ама, ние можеме да се лутиме, имаме право да ги повикуваме европјаните на собствените вредности, оти колку повеќе паѓа принципиалноста на ЕУ, толку повеќе и паѓа и влијанието во светот. И не сме да се молчи. Ама можеме многу да се лутиме на собствената влада, која што дозволила овие едно, па друго, па трето, и затоа и сме. Јас внатре 2 години објаснував како треба, 19 години се бавам со прашањето на името, и на крај, кога не можам да ги убедам, и јавно си кажав, драги граѓани, јас за оваа работа се секирам. За 6 месеци, еве видовме што се случи. Добро, ти имаше среќа, ти имаше среќа со Грција што партнерот, односно Коцијас, беше човек кој... Ние факт е дека во моментов не имаме такви соговорници во Софија. Ајде, околу, немаш тако соговорници. Сега е многу потешно. Предлозите предходни. Јас сум за политички мејдан. Со Бугарија, дури и пред... Германскиот предлог, португалскиот предлог, тие не падна од небо. Ајде да ве прашам. Тоа е разбирање и поддршка. Знаете на што се жалеше цело време Бугарија? Ние немаме солидарност со земјите членки. Оние слушаат оваа земја што е кандидат, Северна Македонија, не слушаат нас, а ние седиме со нив. И како тоа се случи сега да ја слушаат? Да прашам околу заедничкото, се извирам, чествување, Огнан Вангелов ме интересира. Може ли на овој начин да се толкуваат заедничките чествувања всушност? На поинаков начин отколку историската комисија што ќе го договори. Видете. А паралелно да се слават настани и личности. Предлог текстови за заеднички чествувања. Да. Тука завршува работата. Нема мандат комисијата да спроведува чествување. Нема, едноставно нема таков мандат. Тоа е мандат на владите. Да. Тие кои ќе добијат предлог текст за тоа како би се чествувало заеднички, да речеме, цар Самуил или некој друг настан од минатото, врз основа на тој предлог текст изготвуваат некаков протокол, се собираат делегации и чествуваат. Тоа го прават владите. Тука ние немаме мандат да кажеме
вака ќе треба да се чествува или онака. Тие од нас барат да дадеме некакво согласено заедничко решение за тоа чествување. Ако воопшто стигнеме до согласено решение, многу тешко се доаѓа, малку се такви. Може ли да се прескокне? Тогаш се даваат до министерствата, нашето и нивното, и тие понатаму постапуваат како што си регулирале во договорот за пријателство и соработка од 2017 година. Може ли да се прескокне прашањето историската комисија и да се чествуваат паралелно личностите и настаните за она која говорев? Владите може што може сакат, да договорат било што. Може што било да договорат. Мислам, не сме ние тело за тоа што ќе решаваме за тоа што треба да се чествува, што не, односно како треба да се чествува, кој треба да биде, кој не треба да биде, каде треба да го пишуваат и така натаму. Мандатот е само предлог идеи за заеднички чествување од една страна и како би се подобрили учебниците во двете земји од друга страна. Зашто тешко доаѓа до договор? И тие предлог текстови од наша страна инсистираме секогаш да не се императивни. Значи, тука не станува збор за тоа дека ние ќе наредиме на тој утре што треба да пишува учебник, како треба да напише лекцијата за одреден настан или личност. Тука апсолутно има авторска слобода, меѓутоа се даваат идеи за тоа како да се подобрат сегашните проблематични делови во двете земји. Ајде да ве прашам и Смет Рамадани, како толкувате Макрон два пати не нарече северномакедонци, веќе Никола Димитров говореше дека ние сме македонци, така треба да излеземе и во ЕУ, и било каде, Совет на Европа или Европски парламент, и подоцна и Кирил Петков го каже истото северномакедонци. Дали ова некаква уцена? Не, ако е... не изгледа дека е случајно. Ако е намерно, нека му служи за чест, што да кажам. Мислам дека непристојно е. Ако веќе претендира да биде лидер на Европската унија, тоа не е добро. Јас првото вето од негова страна 19-та беше. Да. И го критикував во некоја студија, мислам, настапот негов и тоа методологија, не знам што беше, ама вето имаше, а не беше отворен проблемот со Бугарија. Немаше ни декларација. Не, тогаш Бугарија подржуваш. Тогаш не подржуваш. Не подржуваше да. Нас. И во вашево студио еден новинар, еве со име ќе го кажа, Момировски, бараше Исмет Рамадани да го разреши премиерот Заев, да го разреши како советник, зашто го критикува Макрон. Мислам, јас овие работи не можам да ги прифатам од луѓе кои после, пред недела дена истиот, дрва и камења по Макрон. Мислам, секогаш сум... новинарите имаат право да толкуваат и да ставовите, да имаме една константа во нашето политичко однесување. Да. Ајде, ајде. Може би е важно, не знам што колку време имаме, многу кратко. Што понатаму. Да. Треба ли да се, прашањето беше да се прекинат со сема преговорите? Вие предпоставувам дека сте за. Јас мислам дека ние треба да имаме една што помалку емотивна дебата, зошто ова не се случи. Таа дебата мора да резултира со одговорност. Ако продолжиме со истата политика, и со истите играчи нема да има различен резултат. Значи да видиме кај се грешките. Второ, мислам дека не треба еден целосен рисет во односите со Бугарија. Не може да го наградуваме ветото со концесии. Мора да создадеме цена. Тоа мора да кошта. И јас мислам, бидејќи они го кршат членот 2 од договорот, место да ни помагаат, не блокираат, ние треба се додека не блокираат да ја замрзнеме политички работата на Комисијата за историја, која што и така не може да работи кога имаме уцена. Они многу потешко работат и многу се понепродуктивни кога има уцена. Трето, мора да избегнеме национализам и глупости. Таа лекција еднаш ја научивме, после ветото на Грција во Букурешт. Влеговме во антиктизацијата да влеземе, на да правим, ке олесниме. Да. Да се држиме до европски принципи. Малку да се смириме, оти утре не чека членството. Ова, ја спомна методологијата, сите држави во регионот сме во еден автобус
И ние се тепаме кој ќе почне преговори, кој ќе отвори три поглавија, кој ќе седи понапред. Ама автобусот нема тркала. Добро. Европа уште нема консензус да прими нова членка. На крај сме, само да го прашам Огнен Вангелов, поентиравте, завршите. Во ред ли е предлогот на Никола Димитров да се затвори, да се стави клуч на историската комисија, заради тоа што нема... Видете, неблагодарно е и јас да давам сугестии за тоа што треба владата да направи во однос на нашата комисија. Меѓутоа, отворено сме кажувале, не само јас и другите колеги од комисијата, дека од моментот кога се донесе таа рамковна позиција и така натаму, потоа и ветото стигна, работата во комисијата стагнира, па стагнира, еве да речеме не назадува, стагнира, мислам тоа што е усвоено и веќе усвоено, меѓутоа стагнира долго време, условите за работа се такви какви што се, нема напредок. Не верувам дека... И нема поента на оваа историска комисија да заклучиме? Не верувам дека со ваков начин на работа може да се испорачат некакви резултати кои ќе бидат опипливи. И подобро е да се... Што велите? Тоа, затоа треба да размислува политиката. Да, добро. И сме драмадани, вие рековте дека мора да продолжат преговорите. Се разбира, секој потек понатаму треба да биде консултиран со нашите сојузници. Но веројатно и промена на играчите за кои говори Димитров. Политичките играчи, политичките актери. До овој момент, добро, ако се поведуваме од фактот дека председателот на владата, односно премиерот, има јасен став. Тогаш не барате одговорност. Самото паѓање на предлогов нас веќе не донесе огромна штета. Да. Бугарија сега тоа ќе ја смета, ќе го смета за веќе освоена територија. На крај за таа штета мора да има одговорност, политичка. Да. Ви благодарам што бевте гости на Анализа, ви благодарам што не гледавте. Пријатно.